Постојат повеќе истражувања кои што укажуваат дека помладите генерации веќе дури се предпоставува и порано преку процесот на социализација, значи дома и во и на училиште, веќе на некој начин се подготвени да ја нормализираат корупцијата, за жал. И тоа се покажува низ годините, низ повеќе анкетни истражувања, пред се, меѓутоа и други типови на истражувања. И младата генерација во просек, зборуваме, изгледа помалку спремна да се спротистави на корупцијата од оние што се малку постари. Од бројните пријави што ги добиваме во делот на високо образование, произлегува дека таму постои негативна селекција, постои непотизам, постои клиентелизам, има бројни случаи каде што има избор во наставно-научно звање без да се исполнуваат услови, па потоа тој што е така избран бира други, тоа така ланецот си продолжува. Значи, навистина, една не многу добра слика, да не речам лоша слика. И она што секогаш ни паѓа во очи, пријавите ги добиваме од анонимни пријавители, односно професори од факултет. И јас сакам да ги поттикнам сите професори, ако достигуваат анонимни пријави кај нас, тоа не е никаков проблем, меѓутоа да излезат малку од обвивката на анонимноста и да почнат малку по-јасно и гласно да се борат. Треба се воспостават механизми и да се информираат и едуцираат студентите и академскиот кадар каде да пријавуваат корупција. Последното истражување што го направивме за корупција во студентските домови, увидовме дека 40% од студентите се соочиле со корупција, но 89% од студентите, дури ако би се соочиле, не знаат каде да ја пријават. Што значи дека најнапред треба да се креираат механизми, да се едуцираат младите студентите, академскиот кадар, за како да се користат овие механизми и секако на крај да следат последиците и резултатите од пријавите по тие механизми.